Десеткован свинскиот фонд во источниот регион, а државата се соочува со недостиг на свежо свинско месо, па затоа и цената е малку повисока. Африканската свинска чума, која во изминативе две-три години е присутна во регионот, ги остави празни поголемиот дел од капацитетите, пред се семени одгледувалишта и фарми, а лани во една од најголемите фарми беа уништени дури околу 9000 свињи. Таквата појава го десеткуваше свинскиот фонд во источниот регион, а сето тоа доведе до ситуација државата да се соочи со недостиг на свежо свинско месо. Недостигот пак предизвика зголемување на цената, која, како што сега стојат работите, може уште да расте. Практично најголемата свињарска фарма во источниот дел на државата задоволуваше 20% од потребите на свинско месо, но уништувањето на фондот поради болеста ја поремети пазарната рамнотежа. Дали тоа ќе доведе до ситуација државата да мора да увезува свинско месо во поголем процент ќе зависи од успешноста со справувањето со болеста. Освен тоа, по завршување на забраната за одгледување свињи, фармерите мора да ги прилагодат фармите за да ги обезбедат потребните безбедносни протоколи. Процес кој е скап, тежок и бавен. Можеби најголемиот проблем и удар на свињарството е што тие кои одгледуваат свињи за сопствени потреби повеќе не смеат да го прават тоа. Значи, немаат право да чуваат по една-две свињи. Тие што сѐ уште чуваат, тоа го прават на диво.